Утре православните христијани го слават споменот на Свети Теодор Тирон, односно Тодорова сабота. Во црквата Свети Великомачник Теодор Тирон во Јанчиште, неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф ќе отслужи света божествена архиерејска литургија со почеток во 8 часот и 30 минути. На оваа света литургија ќе настапи хорот Воскресениот Тетово под раководство на хороначалникот Милош Дрпа. На литургијата сите верници кои се подготвувале согласно учењето на Светата Црква ќе можат да пристапат и да се причестат со светото тело и крв на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Првата сабота од Светата Четириесетница Православната Црква му ја посветува на споменот на чудесното јавување на Христовиот воин Теодор Тирон за избавување на христијаните од неумоливата скверност на царот Јулијан Отстапник. Свети Теодор Тирон во времето на гонењата на царот Максимијан маченички пострада за верата Христова во 306 година. 50 години по смртта на Свети Теодор во Цариград владеел цар Јустијан Отстапник. Така бил наречен поради тоа што во младоста бил христијанин, а подоцна кога станал цар се откажал од христијанството и со сите средства ги прогонувал христијаните. Таа година сакајќи на некој начин да им напакости на христијаните, а знаејќи колку им значи Великденскиот пост, особено првата недела по која се причестуваат некои. Царот наредил сета храна што се продавала по пазарите да се попрска со крв од жртвите што се принесувани на идолите. Но тогаш на цариградскиот патриарх не во сон, туку најаве му се јавил Свети Теодор Тирон и му рекол да им забрани на христијаните да купуваат храна од пазарите, зашто таа ќе биде осквернавета со крв, наместо тоа да јадат цела недела пченица со мед. Патриархот така постапил, христијаните цела недела јаделе жито и така останале неиспоганети. Во спомен на овој настан, првата сабота од Великденските пости е наречена Тодорова сабота.